Работам како сениор софтверски инженер веќе 7 години во Netcetera и генерално правам мобилни апликации. Самото тоа што сум веќе 7 години во Netcetera, значи доволно кажува што мислам за Netcetera и колку сум задоволен тука. Тоа пријателство меѓу колегите, дружењето, градење традиции како што ја имаме ова денес, тоа е најдобриот дел од Netcetera. Има и многу други, меѓутоа тоа е првата работа на која што ми текнува кога ќе помислам на Netcetera. Секогаш имав желба да напишам книга и почнав да истражувам за конверзацијски интерфејси во случајов. Направив некаде 70% од книгата и ми го прифатија предлогот и на крај испадна дека книгата ќе е публишувана од Апрес, од кој што многу книги во животот сум прочитал. Не знам дали би напишал нова книга, едино ако имам некоја интересна тема со која што сакам да ја споделам со светот. Почнавме да збориме дека би било супер да купуваме различни видови на вискиња и да ги дегустираме. Сите почнаа да учествуваат и веќе сега секој петок имаме виски клуб. Netcetera е компанија кај што буквално можеш да играш PlayStation со својот шеф. Сега му попуштив зашто ми е шеф.